На 21 април во 20 часот во Домот на културата ќе се одржи Велигденски донаторски концерт во организација на Државниот музички училишен центар Сергеј Михајлов. Концертот ќе понуди преработка на традиционални македонски народни песни во изведба на Народен и симфонски оркестар и хор, со учество на ученици и професори. Како што истакна директорот на Средното музичко училиште Сергеј Михајлов, Илија Ќосевски, настанот има хуманитарен карактер, при што средствата од билетите со минимална цена од 300 денари ќе се наменат за реставрација на простории и набавка на нови инструменти. На 21 април во 20 часот ќе се одржи Велигденски донаторски концерт од страна на Државниот музички училишен центар во соработка со Фондацијата за развој на локална заедница, Ротари клубот од Штип и Националната установа Дом на култура Ацо Шопов. Ќе се изведуваат традиционални македонски народни песни, односно преработки на традиционални македонски народни песни во изведба на Народниот оркестар и Симфонискиот оркестар и хорот при Државниот музички училишен центар Сергеј Михајлов, нашите ученици. Ќе земат учество ученици и наши колеги, професори, така да ги поканувам штипската јавност да дојде и да биде дел од овој спектакуларен концерт, каде што традицијата ќе ја доближиме се повеќе и повеќе до слушателите. Да, карти ќе има минимални, по цена од 300 денари, сите средства ќе бидат наменети за реставрација на некои од просториите во нашиот училишен центар, за набавка на нови инструменти за најмалите, ќе ги потенцирам, бидејќи таму е иднината, затоа го и правиме од ваков карактер Велигденски донаторски концерт. Значи, ќе донираме сите, буквално, еден концерт ќе се одржи во Домот на културата во 20 часот, ќе има таму 600 седишта. Ќе имаме чест да изведеме дело на нашиот добро познат професор академик Драган Даутовски, кој ќе биде исто така дел од подготовките и ќе биде како гостин во салата сами. Како што истакна Ќосевски, по долгогодишни преговори е потпишан меморандум за соработка меѓу Државниот музички училишен центар Сергеј Михајлов и Националната установа Дом на култура Ацо Шопов. Со овој договор, на учениците им се овозможува да одржуваат концерти и да ги користат просториите на Домот на културата. Додава тој дека соработката има за цел да го унапреди културниот и образовниот развој на младите. Днес, после долги, долги години преговарање, е потпишан меморандум за соработка меѓу Државниот музички училишен центар Сергеј Михајлов и Националната установа Дом на култура Ацо Шопов, каде што веќе ќе можат нашите ученици да концертираат, да соработуваат, да ги користат просториите во самиот Дом на култура. Овој концерт е можност публиката да ужива во редок спој на различни музички изрази на една сцена, но и активно да придонесе за подобри услови за работа на младите музичари. Очекувањата се дека интересот ќе биде голем, а атмосферата исполнета со енергија, емоција и почит кон македонското музичко наследство.